да се отворат вратите на угледа, да можат да пристапат поголем број на млади луѓе, реков во делот на подмладокот, на асистентите и помладите, да кажеме, доценти, за да може рапидно да се зголеми квалитетот на образованието во угледа. Реков, кадровски не се недоволно заокружени и не треба малце поголема интервенција во поглед на вработување на помлад кадар на угледа.